Царинската управа на Република Македонија, АМЕРИТ, СИЗ Македонија Сообраќај и регионалната комора Битола организираа работилница на која се дискутираше за улеснувањето во спроведувањето на царинските постапки. Воедно беа презентирани и активности на АМЕРИТ во насока на улеснување на работењето на транспортните компании, како и испраќањето на електронски преддекларации. Присуствуваа представници од околу 70 компании. Ние имаме така наречено советодавно тело, формирано уште пред повеќе години, каде што партиципираат повеќе стопански комори и други асоциации. Меѓутоа, ние сваќаме дека е потребно и на локално ниво, директно на бизнисмените, исто така да ги презентираме кои се новините, кои се можностите, да ги слушаме нивните критики, пофалби, предлози. Ние презентираме кои се новини, кои се можности и кои се можности за поедноставување на царинските постапки и нивните трошоци и времето на снабдување, нели, синџирот на снабдување, што не се доволно искористени, што им стојат на располагање. Слушаме какви имаат они забелешки и што се предлагаат. Во овие градови слушавме и некои оценки добри, некои исто така предлози за подобрување. Така, например, имаше повеќе за намалување на хартијата, намалување на одредени постапки и процедури, кои што не се директно поврзани со самото царинење, туку со завршување на други царински постапки. Целта е да се промовираат системи кои овозможуваат значителни улеснувања кои се уште не се користат доволно. Ние понатака ќе продолжиме да ги промовираме царинењето на самите гранични премини, каде што веднаш со слобода стоката се намалуваат формалностите за внатрешни терминали, за банкарски гаранции, за дуплирање секакови, за чекање на камионите на две места. И исто така можноста за поднесување документи за царински преглед пред стигнување на граничниот премин, а имаме и повеќе електронски системи што ги имаме ставено во функција, кои што веќе се користат, меѓутоа според нас недоволно, поради што наша задача е да ги промовираме повеќе, за да ги направиме потои задолжителни, да елиминираме хартија и непосредни дискрециони било какво однесување, колку што можна повеќе. Комората секогаш барала улеснување кон стопанството. Знаете дека Битола е поврзана со увоз и извоз цело стопанство и сепак новите прописи царински не се лесни една фирма да ги прати. Секојдневно се променуваат, а европската, да кажам, регулатива за царини се менува, така да на стопанството е многу тешко сите тие промени, сите тие барања и прописи, и бараме начин како да најдеме некое олеснување заедничко каде што стопанството е многу по-лесно и многу по-брзо ќе врши тие сите царински препреки. Од Битолската стопанска комора денеска излегоа со три предлози до царинската управа. Прво баравме и го добивме царина на тркало, што го викаме, тоа е на самите премини да се врши царината, каде што брзо, иако има мали проблеми, сепак да сега стопанството е задоволно. Второ барање се кое ќе поставиме и го бараме, тоа е локално царинење. Тоа значи дека царината да може да обезбеди царинење во самите фирми. Така да она време на губење, барање, одење, уплати, формулари, и тоа сакаме да го олесниме со локално царинење, кој мислам дека сегде го имаат во сите европски земји развиени. Каде трето, кое што ќе бараме, ние имавме пред 10-15 години стопанството кога беше добро, наплата после 40 до 60 дена на царините. Вакви работилници досега се одржале во Штип, Струмица, Куманово, по Битола, кампањата продолжува во Гевгелија, Скопје и Гостивар.